Monika Zajkova, дел од она листа во изборната единица 1 на коалицијата Можеме. Добро утро. Добро утро. Зајкова, вие сте релативно млада, нова во на политичката сцена. Ете, од тој аспект, која е мотивацијата да се, условно кажаме, нели, влезе во законодавниот дом? Па добро, нова сум на политичката сцена, меѓутоа не сум нова во чинењето на политики. Затоа што уште како студент бев активна во младински здруженија, иницировавме закони, дел сум од луѓето кои што го креираа законот за младенско учество, законот за субвенциониран студентски оброк. И токму мотивот е, ако може од надвор, тогаш сигурно од внатре, од собраниската говорница, може многу повеќе да направиме за граѓаните. Да направиме нешто добро за младите, но и општо за секој граѓанин. Иако ова може би звучи како некоја теза која што често ја слушаме од политичарите, е доста парафразирана. Меѓутоа, навистина влагаме чесно да ги менуваме нештата на подобро и да покажеме една поголема позитивност и поголема отвореност. Ќе ги нагласуваме оние клучни определби на коалицијата Можеме или ќе се осврнеме на тоа дека кој е фокусот на Моника Зајкова кога се работи за законите во внатре во собранието? Значи, јас сум дел од изменување, носење нови закони. Така. Јас сум дел од еден тим кој што се нарекува Можеме и кој што треба да го трасира патот кон позитивни промени. Минатото мнозинство да направи не дефинираше по кој пат ќе одиме. Меѓутоа сега треба да дефинираме како тој пат ќе го одиме. И за мене важно е да ги слушаме граѓаните што сакаат, а граѓаните сакаат да им се решават секојдневните потреби, да видат правда. Јас сум пред се правник по вокација и за мене е особено важно делот на правдата и правичноста, да обезбедиме законски решенија кои што ќе овозможат независност и објективност на судството, но не мешање на извршната власт во судската. Да обезбедиме законски решенија кои што на секој граѓанин ќе ни овозможат здрава животна средина, еден чист воздух, младински политики кои што ќе го потикнуваат младинското, но и женското предприемништво, родова еднаквост. Јас не сакам да видам дека ниту еден човек во ово општество е дискриминиран. За мене е особено важно како личност и законот за дискриминација подитно да биде вратен на агендата на собранието. Само да ги запознаеме гледачите и слушателите, се работи за законот кој што Уставниот суд всушност го укина. Да. Кога зборуваме за партиската говорница, размислувањето на еден млад, релативно ќе речем повторно млад потенцијален пратеник, но ако се погледнат оние бројки на гласачи со циклусите на избори, парламентарни избори наназад, веројатно четвртото место и ви го носи местото во собранието. Ако зборуваме за таа партиска говорница, какво значење има таа партиска говорница? Ако знаеме дека низ историјата од таму имаше памфлети, имаше молчење, имаше секаков начин на узурпација на таа партиска говорница. Што за вас значи? На собраниска говорница. Така, така. Треба да внесуваме нова свежина во собранието и да креираме нови практики. Значи, собранието да го гледаме како едно место, барем јас така го гледам, на културна дискусија. И таа говорница не треба да биде молчење или меѓусебно партиско препокување. Туку треба да биде местото од каде што ќе се генерираат нови идеи, нови мерки, кои што ќе одат исклучиво во полза на граѓаните. Треба да престанеме да ги мериме работите и кажаниот збор дали ќе ни донесе политичка загуба или политички бенефит. Туку навистина да цениме што на нашите граѓани им е потребно и истото да преку една културна дебата да го изложиме во собранието и да се залагаме да им го оствариме. А колку ќе бидете подготвена да излезете од партиската матрица во момент кога ќе треба да се гласа одреден закон? Знаете како, многу зависи од предсеот карактерот на личноста, но и од внатре партиската демократија. Ние сме навикнати да гледаме едни унисони партии кои што може би да наметнуваат и некој автократски систем. Меѓутоа, ЛДП е многу отворена партија и не е случајно слоганот под кој што ги водевме трибините беше размислувај различно. И не случајно кажуваме дека можеме повеќе и подобро либерално кон Европа. Да, треба да се тргне од идеолошката матрица и определби, меѓутоа треба да се залагаме и за она што е важно да го добијат младите луѓе, но и секој граѓанин. И затоа треба покажеме еден интегритет и не секогаш може би да одиме слепо по оној
по она партиска матрица. Ние си ја тираме идеологијата и знаеме, сите сме идеолошки влезани во таа партија, меѓутоа покажуваме една различност и демократичност внатре во неа. При крај сме со разговорот некаде, февруари, господинот Тала Џафери, некогашниот или поранешниот, тој би рекол дека се уште актуелен, актуелен, но поранешниот да. Председател на Собранието Тала Џафери, рече дека при укинувањето, при распишувањето на изборите, околу 150 закони останале недонесени. Опозицијата се сложува со некои, власта се сложува со некои, некои не закони, дека се донесени или не. Меѓутоа, работите ли може би како фокус група на некои од законите? Или нема такви подготовки се уште? Не, значи, приоритетни ни се законите од секоја област. Законите од труд и социјалната политика кои што останаа недонесени, потребни ни се законите за млади кои што останаа недонесени, меѓутоа и законот, еве, пак ја го спомнам, за дискриминација, остана законот за регионален развој, кој што е исклучиво важен закон за да обезбедиме почетоци на децентрализацијата. И ни за други закони кои кога ќе влеземе во собранието, ќе ги разгледаме и ќе поставуваме нови, но и ќе ги актуализираме оние кои што биле важни. Ќе ја следиме секако работата на собранието, а веројатно ќе се гледаме таму во собрание. Јас ќе ви посакам среќа како што тоа го правам со сите политичари кои што беа дел од утрински брифинг. Секако ќе ја следиме работата и ќе разговараме и за останати на таму важни прашања. Така е, мојата канцеларија, аз напоменав, ќе биде отворена и за младите, но и за секој граѓанин, така да секогаш сте добре дојдени да продискутираме до каде е работата и што сме завршили. Ви благодарам на одвоеното време. Благодарам на вас.